Народниот музеј во Штип го чува најстариот накит на Балканот, кој потекнува од седмиот милениум пред нашата ера. Станува збор за гердани, белегзија, прстени и обетки ископани во аторот на селото Грачаница кај Свети Николе. Овие и други експонати денеска беа изложени во просториите на Уметничката галерија Безистен, каде Народниот музеј организираше изложба. Младо камено време, значи од неолит, 7000 години пред нашата ера, станува збор за раритетни примероци, гердани, белегзи од камен и коска, амулети, кои што ги носел праисторискиот човек, од познатата група Амзабегово вршник. Освен овие уникатни примероци, во музејските витрини се наоѓа и накит од, условно речено, поновото време. Метално време тоа се култните привезуци и висулци од групата пајонски или македонски бронзи од осми век пред нашата ера, значи од железно време. Исто раритетни примероци кои што не можат да се најдат во други збирки. Накит е изложен и од римскиот и пајонскиот период, како и Акцент би дала на примероците од некрополата, од локалитетот Баргала и од самата некропола која што се наоѓа тука, тоа е карактеристичниот средновековен накит. Во 10 витрини изложени се 115 парчиња накит, временски подредени од неолитот до 20-тиот век. Автори на оваа несекојдневна и уникатна изложба, насловена „Накитот, културна ризница низ времето“, се докторите на науки Гордана Јанева и Митко Штериов од Штипскиот народен музеј. Изложбата е отворена до крајот на оваа недела.